мъртва е. Толкова. Знае! Еме овде, почувствувам кога тая го напушташе овој свет. Господи, примете го мојето неиспредно сочесно. Мичка, што се случува тука? Нашата керкичка е мртва. Мртва. Много ми е жал, господине. Како се случило тоа? Съобречайня на патост. Има работи што мајките секогаш ги знаат. Страшно видов. А ти не ми веруваш. Смири се, Милишка. Смири се, се ќе биде во ред. Ништо нема да биде во ред. Земи написе. Повеќе ништо нема да биде во ред. Смири се, бедушо, еве, јас сум тука. Многу си ми потребал. И јас ја сакам да ми ја врата твојата мала кертичка, еве, овде. И ја сакам керка ми до мене. Сите сакаме да се врати, Милишка, сите. Да, да, беше толку убав, толку прекрасна, да ги видевте само на изините очи.